Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. За три месеци треба да биде поставен цевководот кој што води до пречистителната станица во општина Карбинци. До крајот на летото, ако работите се одвиваат според предвидената динамика, постои можност жителите од оваа општина да добијат чиста и здрава вода за пиење во своите домови, вели градоначалникот Виктор Паунов. Во една одлична фаза, во една одлична динамика се работи на цевководите од филтер станицата која што ја најавивме пред извесно време. Значи, се работи за цевководи во должина од 18 километри, но изградбата напредува во одлична динамика и во одлично темпо. Она што и мене ме радува е дека набрзо, во најбрзо можно време ќе имаме веќе изградени цевководи, а ние паралелно во исто време ја тераме и работата со добивањето на дозвола, односно испитувањето на квалитетот на водата. Така да некаде до крајот на летото се надевам дека веќе ќе имаме завршени цевководи, завршен пристапен пат до самата филтер станица и конечно општина Карбинци и населението ќе добијат чиста и здрава вода за пиење. Изградбата на овие цевководи е финансирана од страна на Министерството за земјоделие, за што се издвоени 42 милиони денари. Надзорот и сите оние договори се од страна на Министерството за земјоделие, но како краен корисник се наоѓа општина Карбинци, исто така увидот кој што и ќе го правиме и ние е клучен за ова, за функционирањето во иднина. Инаку, градежните активности за новата филтер станица во општина Карбинци се завршени, монтирана е и опремата. Со изградбата на филтер станицата ќе се реши неколкудеценискиот проблем на жителите на Карбинци, кои сега се снабдуваат со вода за пиење од локалните водоводи и бунари. Со изградбата на филтер станицата ќе се овозможи непречено снабдување со вода за пиење на населените места Карбинци, Козјак, Каргулица, Таринци, Долни Балван, Нов Караорман и Радање, каде што живеат околу 3000 жители или 75% од вкупното население на општина Карбинци. Капацитетот на филтер станицата е 40 литри во секунда, а со пуштањето на водата, општина Карбинци го решава проблемот со водоснабдувањето во наредните 100 години. Средствата за реализација на проектот Филтер станица Карбинци во вкупен износ од 105,3 милиони денари се обезбедени од државниот буџет преку Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.